Во новата учебна 2015-2016 година во трите училишта на општина Старо Нагоричане се запишале поголем број на првачиња во однос на минатата година. Информацијата ја потврдија директорките на училиштата. Во Христијан Карпош во село Младо Нагоричане во новата учебна година се запишале 14 ученици, од кои 13 во Централното училиште во Младо Нагоричане, а едно учениче во село Бајловце. Како што изјави денеска директорката на училиштето Марија Додевска, годинава е зголемена бројката во однос на лани, кога биле запишани само 12 првачиња. Во оваа училиште настава следат 157 ученици во Централното, но и во четирите подрачни училишта, кои се лоцирани на пооддалечените места во оваа општина. Во Основното училиште Светозар Марковиќ годинава запишани се девет првачиња. Директорката на училиштето Даниела Станковска изјави дека лани биле запишани седум ученици во прво оделение. Вкупно во оваа училиште, лоцирано во селото Старо Нагоричане, настава следат 94 ученици. Во Основното училиште Христијан Тодоровски Карпош во село Драгоманце годинава се запишале 10 ученика во прво оделение. Ова е голем успех за нас. Лани имаше само четири ученика запишани во прво оделение. Во нашето училиште настава следат 87 ученици, изјави денеска директорката на училиштето Стојка Спасовска.